Повод 15 ноември, Светскиот ден на дијабетесот, вчера во управната зграда на Здружението на пензионери на Кочани се одржа предавање на тема шеќерна болест и совети за регулирање на шеќерот во крвта. За болеста дијабетес зборуваше доктор Мирко Анакиевски. Према последните податоци денеска што се изнесува во Скопје, на жалост, болеста која секојдневно се повише и повише е присутна, во светот има околу 450 милиони заболени свет, а во Македонија околу 200.000. Тоа значи дека скоро секој десети човек е заболен од шеќерна болест. А на шеќерната болест сама по себе тоа е практично една состојба, меѓутим опасноста од неа се последиците кои се јавуваат ако она не е регулирана и добро лекувана на време. Покрај оваа тема на вчерашното предавање зборуваше и доктор Душан Данев, хирург во пензија, кој предаваше на тема бубрежни заболувања и тумор на белите дробови. Тоа е тема која е интересна за оваа популација, возрасна, и бидејќи претставува еден глобален светски проблем поради неговата раширеност и тешкото лекување. Предавањето се реализираше во соработка со Општинската организација на Црвен крст Кочани, а истите ќе се одржат и во наредниот период, се со цел запознавање на актуелните болести кои се јавуваат кај пензионерите.